Звуците на гајдата, тамбурата, кавалот повторно ќе задзвонат помеѓу штипската публика во рамки на утрешниот концерт на традиционална македонска музика во Музичката академија при Штипскиот универзитет. Целта на концертот е навраќање на етномузиката, која е една од основите на националниот и културолошки идентитет на еден народ. Овој вид на музика, овие инструменти не само што се значајни за поединците, туку итекако се значајни во овои турбулентни културни влијанија и надворешни и секакви, и можеби во иднина ќе претставуваат единствениот идентитет културен на нашето население, како што гледаме, границите полека се отвараат, меѓутоа културата каде и да се појавиме, и музиката и народната песна треба да бидат дел од нас. На концертот ќе бидат презентирани повеќе стилови на етнокомпозиции. На концертот ќе бидат презентирани неколку традиционални напеви, езги, потоа мелодии само на гајда и оркестарски обработки од нашиот врвен виртуоз на гајда Пеце Танасовски и кавалџијата Ангели Димовски. Претежно тежината на овој концерт ќе биде фокусирана на нивното творештво, кое што има оставено многу длабока трага во сите оние од 50-тите години наваму, 60-тите, сите оние кои што ги изучуваат овие народни инструменти. Свој настап ќе имаат студенти од катедрата за етнокореологија, како и од катедрата за џез студии, кои ќе го прикажат она што најмногу вреди кај еден народ, усно пренесеното етнобогатство. Многу сме горди кога некој наш репрезентативец музички се појави негде, многу сме горди ако тој исвири некоја композиција од Моцарт или Бетовен, а многу малку се зборува за оние кои што знаат да освират една мелодија која што се создавала со векови, која што се негувала, зачувала и некој ја пренел на некого по усмен пат, и тоа е, уствари, всушност, убавината на фолклорната музика. Концертот ќе се одржи утре во Музичката академија со почеток од 20 часот.